се чинете от 4 циклуса. Първите циклуси спаѓаат во жарот на куса проза, а додека третиот и четвртиот циклус се кратки раскази, така што е компонирана како едно дело во 4 дела. Меѓутоа, оно што е карактеристично за книгата е тоа што во поетичка смисла представува една единствена целина, која се обидува на некој начин да актуализира некои писма познати од книжевноста, да го актуализира оној говор на традицијата од некои познати автори. Па единствен матичен број за тоа што оно што подолго време мене ме преокупира како автор, не се некои важни собитија кои играат некоја улога во мизансценот на историјата, туку оние банални секојдневни нешта, оние единствени гледки, призори, ситуации кои што никој не ги забележува, а кои јас како уметник се обидов да ги фатам и да им дадам една уметничка форма, да го на некој начин да ја потенцирам таа епифанија на мигот, на тоа единственото што се случува сега и овде, кој малку го забележуваме. Како што реков, книгава ќе се појави на самот на книгата во Скопје, а кон крајот на мај е планирана и промоција во Младинскиот културен центар во Скопје. Така што тоа би бил за почеток некој почетен живот на оваа дела. Книгата Единствен матичен број на Ацо Гогов е на многу убава новост на носи една многу убава новост на македонската книжевна сцена, па и специфичност по тоа што негов е еден жар кој што е на вистина исклучително тежок за пишување, именно без разлика дали ќе го наречеме кускус, расказ или ќе го наречеме цртичка, запис, прозен, прозна скица и така натаму, тој успева со една многу елиптична во една многу елиптична форма да раскаже приказна, некогаш дури само со 4-5 реченици, приказна која што истовремено има изворено нијансиран сетинг, приказна која што има еден многу сугестивен набој, приказна која што има во себе, која што фаќа многу интересни психолошки состојби на раскажувачите. И мислам дека тој успева на вистина да напише многу впечатливи текстови во овие 4 циклуси од книгата на Ацо Гогов. Среќаваме еден раскажувач кој што на вистина успева да оркестрира различни, исклучително различни наративни стратегии и на многу суптилен начин да направи приказни кои што на вистина остануваат во сеќавање. Така, и кога се работи за потежок стил на пишување, како воспилат малку зборови, а многу раскажување во тие зборови, дали мислите дека тоа представува на некој начин ограничување затоа што читателите се читатели и вкусови се вкусови. И кога би зборувале од тој аспект, кој ќе биде целниот аудиториум што ќе го допре оваа книга? Па добро, многу е добро вашето прашање, бидејќи токму елиптичните жанрови, без разлика дали е тоа во поезијата или пак во прозата, сметаат на соучеството на читателот. Значи, станува збор за книга која што навистина има високи стандарди во начинот на кој што се раскажани приказните, има една навистина голема семантичка густина во раскажувањето, но се разбира дека тоа подразбира еден читател кој што ќе учествува со едно многу, не само со внимание, туку и со своите искуства, бидејќи чинот на читање многу често и тоа го подразбира. И мислам дека токму, дека има, повеќе од сигурен сум, дека има такви читатели, и дека токму дека кореспондира и со сензибилитетот на денешното време. Значи, текстови кои што не бараат многу време да се прочитаат, но истовремено и голем влог од страна на читателот за да се доживе комплетно уметничкото дело. Така, и уште едно прашање, обично кога се случуваме со некоја непозната дело, за да го приличиме, препорачувам, например. А кога станува збор за стилот на Ацо Гогов, што би рекла близина на кој близок автор? Или микс на некој автор и во однос на стилот на пишување? Ако може да се долови... Па мислам дека убавината на оваа книга е токму тоа што не можеме веднаш да ја ставиме во шинели. Мислам, за секој од овие текстови може да зборуваме, подсетува, не знам, некој од овие раскази на Кортасар, некој дури што знам на Хармс, некој на
други автори кои што се занимаваат со кратката раскажувачка форма, но мислам дека еве имајќи ја предвид антологијата на краткиот расказ на Албахари дека во таа еве би се осмелил барем неколку од овие текстови би можеле слободно да влезат и тоа и го посакувам значи да има рецепција не само во Македонија туку и пошироко прозата на Ацо Гогов.